ВМРО се подготвува за избори. Веќе има нови кандидати за пратеници за Штип. Нивните имиња неколку денови се дел од интерна партиска анкета која телефонски се спроведува меѓу штипјани. Преку неа партијата, како и многу пати досега, сака да го измери рейтингот и довербата кај народот што нивните кандидати ја имаат пред да го направат конечниот избор. Во моментов во игра се четири имиња чиј авторитет меѓу народот се проверува. Мислење од граѓаните се бара за актуелниот координатор Иван Јорданов, сегашниот пратеник Никола Мицевски и двете советнички во Штипскиот совет Веста Ничева и Христина Серафимовска. Иако кај добар дел од граѓаните лица од партискиот центар за аналитика веќе ги завртеле телефоните, од штабот сѐ уште официјално ниту потврдуваат, ниту демантираат дека анкетата е поврзана со избори и дека всушност се бираат идни кандидати за пратеници. Оттаму во јавноста излегоа со дипломатска и воздржана изјава. Како најголема политичка партија, ВМРО-ДПМНЕ во континуитет, како досега, така и во наредниот период, се подготвува со теренски активности. Во тој контекст се формирани и донесена одлука за формирање на општинските изборни штабови кои што ќе имаат за цел спроведување на евентуална изборна кампања. Секако дека оваа одлука не зависи од нас, зависи од парламентарното мнозинство. ВМРО-ДПМНЕ во интерес на Македонија и во интерес на зачувување на националните и државните интереси ќе излезе во пресрет на националните интереси, во пресрет на македонскиот народ и секако, доколку се остварат основните услови за спроведување на евентуални избори, ВМРО-ДПМНЕ на такви избори ќе учествува, како што кажав пред малку, за зачувување на она национално чувство и достоинство на македонскиот народ. Повеќе детали не соопштуваат ниту од општинскиот огранок на СДСМ. Ставот на Социјалдемократскиот сојуз е јасен и конкретен. Гледаме што се случува во парламентот, значи ние очекуваме конечно пратениците на ВМРО да донесат своја одлука и од нивната одлука зависи тоа како ние понатаму ќе дејствуваме. Нормално, како партија секогаш сме подготвени, бидејќи ние и за референдумот работевме, нашиот штаб постои и во континуитет работи, а за конкретни активности во однос на исфрлање на имиња за пратеници, сѐ ќе зависи, пак ќе кажам, од одлуката на пратениците на ВМРО, дали тие еднаш за секогаш ќе застанат во интерес на државата и ќе ги следат интересите на сите граѓани во земјата, а не теснопартиските интереси. Во меѓувреме, во парламентот тече расправата за промена на уставот. Гласањето е предвидено за во петок, кога и ќе се знае дали ќе се обезбеди потребното двотретинско мнозинство или ќе се оди на предвремени избори.